се намалува оптимизмот дека токму овој јуни може да биде прозорецот за деблокада на евроинтеграцијскиот процес. Дека можноста за постигнување договор во наредните седмици станува се помала, зборува и последната премиерска средба Ковачевски-Петков во Рим, која не донесе напредок. Според дипломатски извори на Гласот на Америка, состанокот на кој покрај премиерите присуствува и шефовите на дипломатиите Османи и Генчовска, не резултирал со какво било поместување во бугарските позиции. Ситуацијата во бугарската владина коалиција е премногу комплицирана, пред се поради тврдите ставови на две од четирите партии, Има таков народ и Социалистичката партија, поради што маневарскиот простор на бугарскиот премиер е многу тесен, велат нашите извори, според кои подготвеноста на Петков за консензус во овој момент не е доволна. Ние не разговаравме за внатрешната политика на Бугарија. Внатрешната политика на Бугарија е право на политичките партии кои што ја сочинуваат и владата, меѓутоа и комплетно парламентот на Бугарија и другите институции соодветни во Република Бугарија. Така да за односите во рамки на бугарската политика не разговаравме, туку само разговаравме за процесот кој што се води во Министерството за надворешни работи. Или по конкретно, ке биде ли тргнато детето или има нови услови? Дали може би некои нови услови да кажа? Да, воопшто не разговаравме за нови услови. Се работи на она на оние прашања кои што беа отворени и претходно, односно на отворените политички прашања. За нив веќе постои така наречениот португалски предлог, кој што се уште е основа за разговори помеѓу Министерството за надворешни работи. И во овој момент, значи, не можам да ви кажам за напредок во однос на постигнување на заедно прифатлив документ. Дополнителен фактор кој усложнува ситуацијата во Бугарија во однос на македонското прашање и позицијата на претседателот Румен Радев, која предводи тврдата линија. Секоја проактивност на Петков Радев ја толкува како потенцијална опасност за бугарските национални позиции. И Скопје и Софија избегнуваат јавно да зборуваат за рокови и не даваат јасна слика како врз процесот на разговори ќе влијае можно ново вето во јуни. Двете страни не ја исклучуваат ниту можноста од провокација од разни групи. Не сме се обврзали во никакви срокови, това треба също да е јасно. Не се обврзавме на никакви рокови. Единственото нешто на што се обврзавме е да го задржиме добриот тон, а Министерствата за надворешни работи да продолжат да работат. Ветивме дека ќе го задржиме конструктивниот тон. Очекуваме во наредните недели и месеци различни групи кои не сакаат добрососедство меѓу Бугарија и Северна Македонија да се обидат да предизвикаат провокации. Отсуството на напредок во диалогот, домашната опозиција го користи како аргумент дека актуелната влада им испорачува само разочарување на граѓаните. На вчерашната средба Ковачевски-Петков беше без некој резултат и Ковачевски кажа дека ако нема договор до јуни, нема да се промени стратешката определба на земјата за членство во ЕУ. Дали ова значи дека владата прифаќа дека во јуни ќе имаме уште едно разочарување и нема да имаме дату? Најголемо разочарување за Република Македонија и за граѓаните е токму ова влада на СДСМ. Најголемото разочарување за граѓаните и за државата од оваа влада е тоа што ги лаже граѓаните, им дава лажна надеж и најмалку 5 пати ги лажеше дека оди да го земи и да го донесе датумот за преговори во Република Македонија. И пак ништо. Владата предводена од социјалдемократите од 2017-та наомо покажа дека е подготвена да решава тешки прашања, како она зимето преку склучувањето на преспанскиот договор со што се отвори вратата за прием во НАТО. Дали ќе успеат и напорите за постигнување консензус со Бугарија во скоро време, од што пак виси почеток на пристапните преговори со Европската унија, сега изгледа дека повеќе зависи од Софија, отколку од Скопје. За Гласот на Америка, Владимир Мирчевски.